Почитувани, почнува уште едно издание на Само прашај. Овој пат бараме транспарентни одговори од водовод и канализација Скопје. А граѓаните имаат многу прашања до ова јавно предпријатие. Некои се жалат на високи сметки, други велат дека им дошло да платат многу, иако во тој период во домот немало никој. Трети сакаат да знаат како да го платат долгот на рати без камата. Како воведе во емисијата сторијата на колешката Сунчица Николовска, која разговараше со жител на Радишани, кој треба да плати за 560 кубици вода, иако вели нема шанси во месецот толку многу да сум потрошил. Водата е скапоцена, ова најдобро го почувствувал на априлската сметка Предрак Лозановски од Скопско Радишани. Добил фактура од водовод во износ од 23.089 денари и бара јавното предпријатие да го ослободи од како што вели нереалниот долг. Ова е таа ептен спорната, нели, со 23.089 денари, а ова е последната за петти месец со 1.484 денари за платење. Овде потрошувачката, значи во четврти месец, изнесувала стара состојба 160, нова состојба 720, се мисли на кубни метри потрошена вода, нели така? За еден месец. Базен ли имам што? Бара да се устрани дефектот во водоводната мрежа каде и да е. Иако живее сам во куќата, тој според пресметките на водовод потрошил 560 кубни метри вода. Еве, нека се гледа убаво што прави чешмата. 720, колку беше тоа? 560 кубика прави ова овде. Нали? На крајот ги шета тоа сегде го има, не е само кај мене. Кај секого некоја чешма нешто малку прокапува. Шахтата каде што е поставен водомерот ја делат со соседот. Ова е мојот водомер. За да го прочитам треба да се замнатре. Ова е од соседот. За да се замнатре прво треба да стапнам на водоводната цевка. Што значи постои опасност да се таа да биде оштетена, ја да се лизнам, било што. Вели дека редовно ги подмирува обврските кон водовод и не се работи за заустана долг. Од досегашните сметки не произлегувало дека постои енормна потрошувачка на вода. Во април месец не го мијал автомобилот, ниту ја полевал бавчата. Вода користел за лична хигиена, мијење садови, за машината за пирење. Има значи некои предпоставки што сум ги слушнал што од самиот водовод, што и од пријатели вака, дека постои можност да се работи за напукната цевка некаде. Добро, меѓутоа тоа јас не можам да го знам, мислам како можам ја да лоцирам дека е пукната цевка. Се уште не утишал на шалтирите на водовод, решението за високата сметка го бара преку електронски пат. Последно што добив е дека нивна екипа ќе дојде да го провери, да види што е, нели, дали е водомерот, дали е цевка, дали што го, и дека ќе бидам известен по телефон за тоа. Меѓутоа тоа беше отприлика пред, да не велажам, 2 до 3 недели отприлика. Меѓувреме се јавил некој, ниту дошол. Но проблемот не е само со оваа сметка. На последната му се пресметени 20 кубни метри вода, а таа количина според него не може да ја потроши ни 5-члено семејство. Како може да се пресметени 20 кубика? Мислам, како може, ако тече цевка, треба да бидат пак за 520, а не за 20? Тоа значи дека они не читаат. Ама не дека не читаат сега, туку дека воопшто не читаат. Предрак нема дилеми дека станува збор за голема грешка. Последните две сметки не ги платил. Вели на потек е водовод да интервенира. Гостин во Само праша е Зоран Неделски, раководител на секторот за наплата во јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје. Добре дојдовте и ви благодарам што прифативте поканата за гостувањето. Добре најдов. Господин Неделски, што вели досегашното искуство? Зошто имаме вакви случаи на граѓани да се жалат на високи сметки? Станува збор за дефект кој што можеби навреме не бил откриен, неисправен водомер, можеби нерационално се користело или сосема нешто четврто. Најнапред да кажам дека јавното предпријатие Водовод канализација Скопје како давател на услугата има ингеренции за одржување на уличната мрежа и приклучната цевка до водоводната шахта, која што се наоѓа во дворот обично на корисниците на нашите услуги. Самата водомерна шахта, водомерот и водоводната инсталација која што се наоѓа после водомерот
а се собственост на корисниците. Во случајов како што видовме, најверојатно станува збор за некој подземен дефект и не случајно, значи, во периодот наназад од самото искуство кое што го имам, долгогодишно можам да потенцирам дека високите сметки, односно фактури за потрошена вода, единствен причинител за нивната големина, односно висока потрошена количина на вода, е настанат дефект на инсталацијата после водомерот. Сите треба да се грижиме, затоа што таа инсталација е на корисникот и ингеренциите се на корисникот. Ние, како давател на услуга, бидејќи сме сервис на граѓаните, ќе излеземе во пресред, ќе ги направиме сите потребни чекори со цел да се помогне на корисниците на нашите услуги од лоцирање на самиот дефект. Значи, постои такво одделение во јавното предпријатие Водовод и канализација, кое што врши детекција на подземните дефекти и дефектите на инсталацијата после водомерот. Со самото тоа се посочува на самите корисници каде евентуално би требало да го пронајдат и да го санираат дефектот. Впрочем, корисниците на нашите услуги со вака енормни сметки можат да се обратат и до нашата комисија за спорни сметки. Значи, ние како сервис на граѓаните кои што се грижат за корисниците на нашите услуги, повторно, значи, излегуваме во пресред, односно нашиот управен одбор има формирано комисија за спорни сметки. Истата комисија ги разгледува фактите и доколку пронајде соодветни факти кои што реално соодветствуваат на состојбата на теренот, односно дека странката имала подземен дефект, странката имала дефект кој што не е воочлив, не е видлив, не можела да го санира на време, имаат ингеренции за разгледување и одлучување по истите тие фактури и по истите тие фактури се произнесуваат со делумно одобрување на самата фактура. Во случај на ваков дефект, претпоставам дека треба се обратат до вас, вие го санирате или они го платјат, како оди таа процедура? Значи, како што ви реков. Под предпоставка дека нели дефектот е на страната на корисникот. Не... Значи, контролингот, односно контролата, ќе се изврши бесплатно. Значи, што содржи самата контрола? Самата контрола отпочнува со отчитување на водомерот и истите имаат за задача да констатираат дали има постојано течение и покрај затворена комплетна инсталација, односно чешми, казанчиња во објектот. Доколку се констатира постојано вртење на водомерот, значи самото тоа асоцира дека станува збор за некој подземен дефект. Ние не го санираме тој дефект, не работиме затоа што за нас е тоа непознаница, бидејќи станува збор за, како што и предходно напоменав, за водоводна инсталација која што е собственост на корисникот, ме разбирате. Значи, ние ниту сме ја граделе, ниту ја одржуваме, ниту одговараме за настанати аномалии на таа мрежа. Сметам дека е добро да го поясниме тоа. Така. Ајде за граѓаните кои што имаат долгови, под кои услови можат да побараат, дали има се уште кампања таква, да се сервисира тој долг на рати, без камата, што значи тоа сите трошоци што ги има треба се платат? Значи вака, кампањата која што беше за наплата, за сервисирање на долговите кои што ги има и граѓаните и правните субјекти, за наплата на долгот без пресметана камата заврши. Значи, истата беше со определено време трајање, започна на 15 февруари, заврши на 30 март. Во овој интервал од 45 дена дадена беше можност на сите корисници на наши услуги, кои што имаат долгови кон јавното предпријатие, долгот да го сервисираат во готово или со склучување на договор на рати без пресметана камата. Во моментов, значи, таа акција е завршена. Дали ќе имаме понатаму или нема да имаме, не можам сега во моментов да ви потврдам и да кажам. Меѓутоа, сакам да потенцирам една работа овде. Ние како обштествено одговорно предпријатие минатата година, согледувајќи ја социјално-економската состојба, значи, на територијата на целата држава, се одлучивме на двојно зголемување на бројот на рати.
Така да корисниците кои што во моментов имаат долгови кон јавното предпријатие водовод канализација, долгот можат да го сервисираат со склучување на договори физичките лица до 48 месечни рати во зависност од висината на долгот, додека правните лица на 24 месечни рати во зависност од висината на долгот. Под кои услови водовод и канализација одлучува некому да му исклучи вода, за колку сметки неплатени треба да станува збор и како се врши таа проценка, дали се толерира или не се толерира одредено достаење во одреден временски период? Така. Доколку корисникот на услугата не ја плати комуналната услуга, значи давателот на услугата може да изврши прекин на комуналната услуга. Со самото ова, значи ние можеме да извршиме исклучување поради една неплатена фактура, ме разбирате. Меѓутоа, сепак постоиме за граѓаните, сепак сме сервис на граѓаните. Се извинувам. Значи, секој од корисниците, пред да биде исклучен, ќе добие опомена, пред исклучување, последна опомена, со тоа што на годишно ниво ние во 2 до 3 наврати доставуваме и опомени и известувања да ги подсетиме корисниците на нашите услуги за заостанатите долгови. Сакам да потенцирам дека и граѓаните и корисниците на нашите услуги да разберат една работа, дека ова јавно предпријатие екзистира, функционира, работи, ги нуди услугите со наплата на услугата. Значи, ние не сме бучатска установа да имаме средства кои што, со кои што би располагале. Значи, доколку ги обезбедиме средствата од наплата на нашите услуги, ние во иднина, секако ќе се погрижиме да граѓаните на градот добијат поквалитетна комунална услуга. Има многу интересни примери. Например, има граѓани со блокирана сметка за вода, за стан кој што го продали или купиле стан па наследиле долг од тој што им го продал станот. Како се постапува во овие случаи? Ова јавно предпријатие давател на услугата. Со корисниците на услугата се склучуваат договори за водоснабдување. Во самиот договор постои клаузула дека корисникот на услуга треба да го извести давателот на услуга кога треба да прекини со давањето на услугата. Во случајов, значи, корисникот на услугата не ја откажал услугата во јавното предпријатие водовод и канализација, односно не известил како давател на услугата дека станот е оттуѓен, куќата е оттуѓена, објектот е оттуѓен, и ние не би знаеле, доколку нас не извести корисникот, дека е настаната промена. Значи, не сакам никого да напаѓам, меѓутоа во случајов станува збор за генерирани фактури кон корисник кој што не ги откажал своите услуги и ние сме немоќни тука, затоа што законските нормативи и регулативи се пробиени и не е постапено по ниеден член од самиот договор. Што е во другиот случај? Во вториот случај, значи, зборувавме за наследство. Значи, согласно законот за наследство, има клаузули во самиот закон, значи, точки и членови, каде што вели дека со законот за наследство наследувате и побарување и долгување. Доколку некој, значи, не можеме да бираме дека објектот кој што вреди ќе го земам, меѓутоа долговите кој што ги носи тој објект со себе не ги сакам. Што доколку се сомневам дека водомерот ми е неисправен? Треба да се замени. На чив товар паѓа тој трошок за замена? Дали вас треба да, како водовод, како јавно предпријатие, да ви известам? Значи, секако јавното предпријатие, водовод и канализација, давател на услугата. Имаме тука два сегмента кои што треба да ги разгледаме. Значи, првиот сегмент е доколку се сомневате во исправноста на водомерот. Постои Биро за метрологија кое што функционира при Министерството за економија, каде што се врши испитување на исправноста на водомерот. Меѓутоа, и јавното предпријатие водовод канализација поседува лабораторија која што е акредитирана за испитување на исправноста на водомерот. Значи, оваа услуга граѓаните може да ја искористат во нашето предпријатие за цена од 550 денари. Се врши демонтажа на водомерот, се носи на испитната маса, во присуство на корисникот се врши испитување на водомерот. Вториот сегмент кој што треба да го разгледаме во ова прашање кое што ми го поставивте, значи, станува збор за на два дела, тука ќе ги поделиме работите, значи, водомерите кои што се постари од 5 години, обврската за промена
е на јавното предпријатие водовод канализација Скопје и товарот за негова замена оди на грбот на јавното предпријатие водовод канализација. Додека водомерите кои што се до 5 години, доколку се неисправни, се расипат, се стопат, се скрши стакло, сега икс причини може да наведуваме неисправност на водомер. Истите тие се заменуваат повторно од страна на јавното предпријатие, меѓутоа со наплата за нивната промена. Пред да го продолжиме разговорот, да видиме какви прашања имаат граѓаните до јавното предпријатие водовод и канализација. Високи нереални сметки, непрочитани водомери, никој не ги информирал за дефект. Се само дел од поплаките кои секојдневно можат да се слушнат на шалтирите во зградата на Скопски водовод. Граѓани се жалат дека водомерите се читаат на неколку месеци. Велат, плаќаме паушални износи за потрошена вода. Прошли месец сам платил 670 денара, овај месец 1200. Што ја не знам, што е? Тоа е. Тоа се прави како се прави, не прави се ништо добро. Короната помина, голем дел од инкасаторите не се вратија да ги читаат водомерите, коментираат граѓани кои ги сретнавме пред управната зграда на јавното предпријатие водовод и канализација под Скопско Кале. Зашто не доаѓа да прочита? Јас стоќам спетка, како да ја кажам, од пред 4-5 години како стигнувало така, е, сега зашто да не дојди, да не го прочита саатот, секојаше вратата отворена. Во случајот на Придрак Лозановски, прашањето до надлежните е дали е можно да има дефект во водоводната инсталација. Сметката е нереална, не соодветствува со потрошената вода. Дали водовод има екипи, инструменти, начини, методи да пронајде за каков проблем станува збор кај мене, а и не само кај мене. Оти ако нема, ако водовод ги нема тие, тој начин, кој треба да го има во држава? Голем дел од општините имаат стари системи за водоснабдување. Според експертите, редовниот мониторинг и лоцирање на губитоците се необходни, заедно со навремената санација и инвестиции во водоводната мрежа. Но што доколку сметките не се платјат навреме, граѓани прашуваат дали може да останат без вода за пиење. Дали може да се исклучи вода за неплатени сметки? Дали сите граѓани плаќаат вода и струја? Тоа треба да се види. И има, кажуваат луѓе дека за ниви, за ова зона, огромни трошоци има за вода. И кој ги плаќа тие загуби за вода? Дали ги плаќаме сите граѓани? Последните неколку години загубите на вода за пиење во водоводниот систем со кој стопанисува јавното предпријатие водовод и канализација Скопје изнесуваат над 60%, а прифатливите загуби на вода кои ги посочува меѓународната асоциација на вода се под 30%. Ајде со ред, колку често се врши очитување на водомерите, можат ли граѓаните сами да ја пријават состојбата, како функционира тоа? Значи, согласно законските нормативи, јавното предпријатие водовод канализација има обврска на за очитување секој втор месец или најмалку еднаш во годината да се изврши промнување на состојбата. Во случајот што ме прашавте, значи постои да електронско пријавување на состојба на водомер, телефонско пријавување на состојба на водомер можат да искористат граѓаните, значи нашата веб страна, нашите електронски адреси, нашиот телефонски број, истите се достапни во секоја од фактурите. Во изминатиот период, точно е дека во периодот на ковид кризата, две години, имавме проблем кај дел од граѓаните, не кај сите граѓани, значи не кај сите корисници на нашите услуги. Значи, стануваше збор за корисниците кај кои што водомерите се во нивните домови, во нивните станови и тука беше оној возможен пристапот. Меѓутоа, во интервалов од последниве 6-7 месеци веќе имаме редовно отчитување и него сигурно дел од причината за дел од високите сметки и нередовното читање во овој интервал. Дали сите плаќаат или има привилегирани? Значи, вака привилегирани не може да има. Сите дека плаќаат, не плаќаат, меѓутоа процентот на наплата е доволно висок и голем,
Не би сакал сега да потенцирам колку е и како е, меѓутоа сите законски нормативи кои што стојат на располагање на ова јавно предпријатие се користат. Како што напоменав и предходно, се користи, значи, исклучувањето се користи, тужењето се користат извршителите и почнуваат работите да доаѓаат на свое место со редовно, значи, утужување, со редовно опоменување. Сепак сме предпријатие кое што сака да користи малку софт мерки, помеки мерки, знаете, веднаш да не одиме на исклучување. Ги користиме сите можности да се приближиме до граѓаните и да бидеме поблиску до граѓаните, сепак да бидат задоволни од услугите кои што ги нуди ова предпријатие. Слушнавме господинот, како вели, едниот месец добил 600 денари сметка, веќе следниот 1200, он веројатно се работи за некакво порамнување, може ли тој дел да им го објасниме на граѓаните? И како што едно дополнително прашање за некој што стигаат хартиени сметки до граѓаните. Дел се жала дека за одреден месец не им стигнала сметка, тие мисле дека се работи, станува збор за порамнување, па потоа им се акумулирал долг. Како оди таа постапка? Значи, вака. Кај господинот кој што кажа дека во еден месец добил 600-700, наредниот месец 1200, станува збор за порамнување, односно отчитување на броилото, и во тој момент се врши и корекција на просекот кој што го има секој од корисниците. Значи, во периодот кога нема да се изврши отчитување на водомерите, се генерираат просечно фактури за потрошена вода и истите тие фактури се генерираат се до моментот на наредното отчитување. Така да кај господинот ќе бидат израмнети во наредниот месец фактурите и ќе се чита редовно. Значи, било кој од корисниците и да е така да е порамнување, би требало да добие фактура и мора да добие фактура, а во самата наша фактура стои една напомена дека доколку корисникот во месецот не добие фактура, должен е да се обрати или телефонски, или на нашите шалтери, да ние му изгенерираме копија од фактурата. Може би станува збор за намерно извлечена фактура од некого и ред работи, значи не би требало да се појавуваат некои проблеми од карактер на нередовна достава на фактури. Има одредени поплаки дека кога водовод во некој случај нели прави санација на мрежата или слично, многу доцна ги известува граѓаните дека ќе се прави таков потек, па немаат време да се спремат, да се снабдат со вода и слично. Дали може би тука треба таа комуникација да се подобри? Видете, кај нас се известува постојано преку нашиот дежурни информативен центар и кризниот штаб. Значи, може да станува збор за некој дефект кој што е настанат во моментот и веднаш да мора да се интервенира на тој дефект со цел да не се губи вода, да не настанат поголеми штети. Меѓутоа, и за таквите дефекти има известување преку нашиот дежурно информативен центар и кризниот штаб. Како да ги санираме или да ги намалиме загубите на вода, кој што е слушнаме дека се скоро 2/3, дали јавното предпријатие финансиски мокно да инвестира, да обнови застарената мрежа, да се намали тој процент? Значи, вака, 2/3 е голема бројка која што ја кажувате и тоа што се кажува на 60% е навистина висока бројка. Реалните загуби се некаде околу 40%. Во овие загуби од 20%, значи, влегуваат несакани дефекти, влегуваат испирање на мрежи. Значи, ние како компанија во периодов наназад постојано сме на терен со цел, формирани се екипи со цел детекција и санирање на главните сегменти кои што придонесуваат во делокругот на загубите на вода. За таа цел во последниот интервал можам да посочам дека на сите фонтани и чешми за пиење во градот Скопје веќе се монтирани водомери и исклучени се договори за водоснабдување, така да таа вода веќе ќе се наплатува дел од општините, ќе ја платјаат дел од тие фонтани градот, ќе ги платја со тоа што следниот чекор кој што го превземавме, значи добар дел од водата од тие загуби се троши за поливање на зеленилото. Ние од пред година и половина
веќе на наш трошок на товар на јавното предпријатие водовод и канализација се прават водоводни шахти и се монтираат водомери со тоа што се склучуваат договори за водоснабдување со јавното предпријатие Паркови и Зеленило и се фактурира веќе таа потрошена вода. Значи, добар дел од екипите се секојдневно на терен. Она што еден од граѓаните го потенцира за поливање, за ред работи, значи тоа е веќе постојана процедура на работа на јавното предпријатие водовод канализација, откривање, исклучување на нелегалните приклучоци, затоа што и тие доволно придонесуваат за загубите на вода. Меѓутоа, тука не застанува тој процес и таа постапка, затоа што согласно важечките законски нормативи за корисниците кои што нелегално ќе извршат приклучување, следуваат и кривични постапки за кражба на вода. Согласно финансискиот план и инвестиционата програма, секоја година точно се определуваат средства за реконструкција на водоводните мрежи и јавното предпријатие водовод канализација секој дневно во 365 дена во годината работи на тие реконструкции со цел намалување на загубите. Пред да се одјавиме, гледаме неколку информации и факти поврзани со снабдувањето со вода. Водовод и канализација Скопје може да ја прикине комуналната услуга, односно да ги исклучи корисниците заради неподмирени долгови според законите за комунални дејности за снабдување со вода. Исклучувањето на корисникот може да биде и за една неплатена сметка. Ако сте добиле висока сметка за вода, треба да се обратите до водовод и канализација, односно да поднесете жалба до Комисијата за спорни сметки, формирана од јавното предпријатие. Комисијата треба да испита која е причината за високата сметка и да ви извести во рокот 15 дена. Ако ви се наплатени повеќе пари, а состојбата на водомерот покажува дека потрошил помалку, парите треба да ви бидат одбиени од наредните сметки. Нечистите поплаки од потрошувачите на вода до Народниот правобранител се однесуваат за наплата на застарени долгови за вода, наплата на долгови од предходен собственик, иако собственоста е променета, и за нередовно читање на водомерите и задолжување со паушални износи. Ако наследите или купите објект каде има застарени сметки за вода, го наследуваат и долгот. Состојбата на вашите водомери можете да ја пријавите и самите, без да има потреба никој од водовод и канализација да дојде во вашиот дом за да ја прочита. Ако сакате да ви се прочита водомерот поради нередовно читање или сметки, јавите се на телефонскиот број кој функционира 24 часа 02-3073-010 или пишете мејл на contact@vodovod.skopje или naplata@vodovod.skopje. Замена на оштетен водомер чини 1500 денари. Ако имате закочен водомер, треба да се јавите во водовод и канализација за да го сменат стручни лица. Ако заради дефект на водоводната мрежа подолг период немало вода, при што во вашиот дом настанало определена штета, например се расипала чешмата, или имало друг проблем, имате право да барате надоместна штета од водовод и канализација. Ако две куќи се на еден имотен лист, може да користат заеднички водомер. Приклучување во водомер на шахта на сосед, пак се врши со официјално поднесено барање до водовод и канализација. Барањето треба да се подкрепи со согласност од собственикот на шахтата. Ако забележите или се сомневате во квалитетот на водата, можете да пријавите во водовод и канализација на телефонскиот број 02-3073-010. Господин Недевски, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и вам, имајте пријатен ден. Почитувани, тука е крајот на ова издание на Само праши. Пријатно.